По 9 одиграни кола екипата на Струготрим Лум е на врвот со 23 бодови на своето конто во првата лига. Поранешниот шампион има 2 бодови повеќе во однос на актуелниот освојувач на купот на Македонија Вардар и актуелниот шампион Шкендија кои го делат второто место. Овие три екипи натаму немаат претрпено порази ќе ја водат битката за титулата. Струга и Вардар го имаат и најдобриот напад со по 22 постигнати погодици, а пак Шкендија има најдобрата одбрана со 4 примени погодици. Силекс по трите порази во низа се врати на победничките патеки и така го сочува четвртото место со 18 бодови на своето конто, па во случајот тимот од Град има 5 бодов негатива во однос на првата позиција. Башки им игра одлично како поврник во елитата. Тимот од Куманово има 15 бодови со учинок од 4 победи, 3 ремија и 2 порази. На делба на шестото место се екипите на Македонија Ѓорче Петров и Бреера Струмица, кои имаат по 12 бодови, а потоа следува пресек на самата табела. Во бара зоната за опснок се екипите на Арсими и Тиквеш, кои имаат по 8 освоени бодови. Во зоната за директно испаѓање Пелистер со 7 бодови, Работнички како предпоследен со 5 бодови и Шкупи кој е на дното со 1 освоен бод. Најголемо разочарување останува Шкупи како единствениот тим кој нема триумф и има 8 порази и 1 реми, но и Работнички исто така е големо разочарување. Тимот од Дебар Мало минатата сезона водеше борба за титулата, обезбеди излез во Европа, а сега тимот ќе води битка за опстанок. Тиквеш го има најлошиот напад со само 5 постигнати погодици во 9 меча, а пак најлош одбран има Шкупи кој примил 17 погодици. Овој викенд нема прволигашки фудбал поради репрезентативната пауза, па тоа е погодно за многу екипи да се консолидираат и подготват, а пак новиот тренер на Пелистер Милан Стојановски има време за да се запознае со екипата и да ја подготви за следниот